Искрено во оваа една година од студиото, особено ми е мило што бев дел од третирањето на многу различни теми во ударни термини. Имав прилика да зборувам за политика, култура, образование, се до екстремни спортови. Илјадници карактери, сите важни чинители во своите области. Таквите различности го прават комплетен мозаикот. Иако во тимот на Студио 1 сум од неодамна, знам дека секогаш ќе има простор за секој оној кој има потреба да се изрази. Не секој добива можност да ги каже своите проблеми, но 1ТВ е тука и континуирано ви дава простор. Досегашното искуство ме научи дека мојата обврска како новинар е да бидам гласот на граѓаните, а новинарот секогаш треба да биде и добар слушател. Телефонските линии никогаш не ги затворивме. Вашата една минута стана повеќе минути во отвореното Студио 1. Веќе една година сме секој работен ден со вас. Одбележуваме една година 1ТВ. Среќен роден ден 1ТВ.